вториот, значи, ако Александар е десната, левата рака е, повикувам Мирко Наумовски. Денеска конечно стигнавме до крајот на втората генерација на Школата за лидерство и јавни политики Политеа. Ми претставува особена чест и задоволство што оваа година од вкупно пријавени 36 кандидати за школата, 32 успешно ја завршија школата. Оваа година имавме 20 сесии од 20 различни предавачи кои што ги споделија со учесниците на школата Политеа своите искуства. Првиот дел на Политеа беше теоретски, тука имавме гости од академијата, значи професори, асистенти од факултетите во Пелагонискиот регион, а вториот дел на нашата школа беше насочен кон учење од искуства на веќе етаблирани општествени лидери. И тука имавме доста значајни, значи, исто така, личности кои што своето животно искуство го споделија со учесниците на Политеа. Во рамките на овогодишна, значи, на оваа генерација на Политеа се реализира и една хуманитарна акција во склопот на фабриката за Дедо Мраз. Ние ја организиравме акцијата „Твоето малку е некому многу“, на која што прибравме храна, средства, облека за социјално загрозените семејства. И ова е, значи, како што разговаравме на таа евалуациона 20-та сесија, значи, не е крај, туку всушност е почеток на активностите, зашто сите учесници на втората генерација на Политеа, значи, најголемиот дел од нив, автоматски стануваат дел на алумните на Политеа, кои што се вклучени во активностите на наредните генерации на школата. Моето искуство како дел од втората генерација на Политеа е исклучиво, значи, позитивно. Од секоја една сесија на Политеа имаше што многу, значи, да се научи, да се стекне некое ново искуство, некоја нова вештина, што сигурно понатаму во животот ќе ни биде многу од корист. Исто така имаше многу дружење, многу познанства, нови пријателства, кои што се надевам навистина дека ќе траат долго време, можеби цел живот. И исто така преку акциите што ги организираме волонтерски, значи, преку Политеа, имаме можности да ја покажеме нашата хумана страна, што мислам дека исто така доста позитивна работа. Па, моето искуство во Политеа се покажа многу позитивно, бидејќи запознавме нови луѓе, остваривме акциите што се кажа, нели? Потоа запознавме нови предавачи, преку кои што се запознавме со нови начини на предавање, со нови начини на отварање нов бизнис, така. Моите искуства од учеството во Политеа како учесник на втората генерација апсолутно позитивно, затоа што имаше многу интересни предавачи, слушнавме најразлични приказни, кој начинот успеш во животот, слушнавме најразлични мотивациони говори кои што верувам дека на сите нас влијаа позитивно. И се разбира, запознавме одлични млади луѓе, одлични врсници, одлични нови идеи, така што можам да им препорачам на сите млади луѓе да аплицираат, затоа што Политеа е едно огромно позитивно искуство кое што на секој ќе му се најде во животот.